Во тек се уписите во Здружението за култура Комбајн Арт Колектив. Иако постои релативно краток период, Здружението веќе изработува планови за реализирање на активности. Нудат и часови за повеќе области од културата, како сликарство, театар, музика, литература и слично. Во Здружението може да членува секој кој е заинтересиран и сака да даде придонес во развојот на културата во регионов. Единствен услов за запишување на секциите е возраста да биде над 7 години. Мултиетничкото Здружение за култура и уметност, Комбајн Арт Колектив, врши упис на нови членови. Уписот е во тек, ќе трае до крајот на месецов, односно до 31.10. Кај нас се добродојдени сите што сакаат да се изразуваат креативно низ повеќе области, како што се, на пример, литературната секција, драмската секција со режија и филм, ликовната и музичката секција. Поставивме единствена граница, значи, да биде лицето на возраст од 7 години па натаму, затоа што сметаме дека тоа е доволна возраст за да се почне со развој на нешто креативно. Се работи за мултиетничко здружение кое ќе реализира различни активности и настани од областа на културата. Целта на основачите е да им се даде можност, особено на младите, да се изразат, а и да се зголеми бројот на културни настани во градот. Qëllimi i shoqatës sonë për kulturë dhe art është Целта ни е едуцирање на младите, сакаме да ја доближиме уметноста до нив. Ова е заедничка иницијатива на неколку колеги. На овој начин сакаме да дадеме свој придонес во развојот на културата. Во Тетово нема доволно настани кои ја промовираат уметноста и културата. Сакаме преку ова здружение да воведеме промени и сите кои се заинтересирани можат да ни се приклучат во тоа. Që të zhvillohen në këtë aspekt. Како што велат од Здружението, за секоја секција ќе има задолжено компетентно лице, кое своето знаење и искуство ќе го пренесе на идните членови. Сите кои ќе бидат дел од Здружението ќе имаат можност да изучуваат основата на секоја од понудените области, а потоа да се надоградуваат. Ликовната секција ќе брои околу 25 членови, а во останатите групи бројот не е ограничен. Од Здружението ветуваат забавни часови и опуштена атмосфера. Уписите траат до крајот на месецов.